интеграция помежду Microsoft аккаунт и Google аккаунт. Google аккаунт аккаунт, который се потребува за логирање на Google сервиси и Google апликации, а додека Microsoft аккаунт аккаунт, который се потребува за логирање во оперативниот систем Microsoft Windows, некои Microsoft апликации, Microsoft сервиси. За мејлови. Google акаунтот го има Gmail. Тука имаме 15 гигабайти меморијски простор. Овој меморијски простор е тесно поврзан со други Google сервиси, како што се Google Drive, Google Photos. А Microsoft за мејлови го има Outlook. Исто има 15 гигабайти меморијски простор, но не е поврзан со други сервиси. За бекап на файлови во Google го имаме Google Drive. А во Microsoft го имаме OneDrive. За бекап на слики и видеа во Google се прави во Google Photos. А во OneDrive, т.е. во Microsoft нема. Епа ке се претуваш во OneDrive и клавата нема каде. Е сега, кога ќе опишите мејлот во Gmail, не треба да напишите цела форма, можете само да го напишите почетниот дел и да напишите мајмунче Gmail. Во Outlook треба. Оти ако не напишите, ќе ви речи дека го немате твој мејл. Што значи почетниот дел или Outlook или Hotmail. Зависи како го имате направено вашиот мејл. Видео сервис во Gmail го имате, односно во Google акаунтот го имате YouTube, а во Microsoft немате. Е вака сега, во двата можете да имате повеќе акаунти. Ако сте логирани на Google, можете да си менувате помеѓу една и друга корисничка сметка. Е, арна во овој другиот, ќе треба да се логирате во едната, да се логирате во другата, или пак од друга страна да отворите преку браузер и така да одите од еден во друг акаунт, пошто нема опција за свич. Во Google може да едитирате документи со Docs, Sheets и Slides, а во Google ги имате Microsoft Office во онлайн форма и сте се викат, значи, како што ги имаме офлайн. PowerPoint, Excel и Word. Имате за бизнеси акаунти, Office 365 се вика Microsoft, а Google се вика Google Suite. Е сега едно битно прашање и еден многу битен одговор. Дали кога ќе испишите старите мејлови кои што ги имавте на овие акаунти? Дали ќе може со истото корисничко име да направите нови? Не. Зошто? Бидејќи овие два сервиси направат рециклирање на корисничките имиња. Односно, уште му стојат во базата и се зафатени. Така да, ќе треба да барате друго корисничко име, пошто нема да ви дај да го клајте истото што претходно ви било на вашиот стар имејл во Outlook или во Gmail. Заборав да кажам дека овај OneDrive има 5 гигабайти меморијски простор. Многу помалце од Bow, од Google Drive. Ама запамтете дека Google Drive е поврзан со останатите Google сервиси. Генерално беше тоа се што имам да кажам, така да фала што гледавте и чао, пријатно!